Драги соборци, шарени револуционери, граѓани, режимот продолжува да повикува на информативни разговори. Слободно нека продолжат. Не им се плашиме. И јас сум еден од хулиганите од шарената револуција. Нека ме повикаат и мене. Не им се плашам. Никој од тука не им се плаши. Ќе ги информираме ние дека со нив е готово и дека никој не им се плаши. Седум недели шарена револуција. Седум недели демократска Македонија е на нозе. Седум недели протестираме за нашата иднина. Сите заедно со иста цел, сплотени, без разлика на нашата политичка, етничка или верска припадност. Протестираме затоа што ни ја испокрадоа државата. Протестираме затоа што не смееме да дозволиме да помине амнестијата за криминалците од власт. Оној фикусот од претседател седум години молчеше, за сега да гукне и да направи хаос. Седум години нелегитимниот претседател е извршител на политиките на Груевски и ВМРО-ДПМНЕ, а сега е последната сламка за спас на криминалците. Нема да дозволиме тоа да им помине. Оваа боја на собранието и на сите други институции е символот на нашиот непокор. Нема да дозволиме да ни говорат за сквернавење тие што ги уништија сите институции однатре. Од нелегитимниот претседател, од тука, бараме оставка! Оставка! Додека студентите живеат во хорор услови, со печурки во студентските домови, во Мерцедесот на Груевски од 600.000 евра никнуваат пасажери и LCD екрани. Потрошија 250.000 евра за три жални врби, а на студентите им паѓаат кровови, им паѓаат кровови и бркаат лебарки во оброците. Тоа е жалната реалност на младите во Македонија. Протестираме затоа што ни ја украдоа сегашноста, ама нема да дозволиме да ни ја украдат иднината. Ние младите, заедно со сите други граѓани, секој ден протестираме и нема да се откажеме. Нема да се откажеме, бидејќи ние имаме срца, тие имаат сендвичи. Ние имаме верба, тие имаат куршуми. Џабе не етикетираат. Ние сме тука сите едно. Шарената револуција ќе победи. Нема правда.